Mr. Ambassador, thank you very much for this Амбасадоре, interview. ви благодарам за ова интервју. Пред се, каква е состојбата во Израел, дали има безбедни зони, дали се отворени училиштата, како Израел се справува со коронавирусот? What is the current situation? Well, Израел се справува прилично добро. Би рекол дека на почетокот имаше многу стравови, сега се помалку. Имаме повеќе од 18.000 инфицирани. We have infected people, we have around 18,000 people were infected. We have more or less 100 people. Помалку или повеќе, имаме по 1000 нови случаи дневно и за жал 298 луѓе кои починаа досега. Иако пред околу две недели почна стратегијата за олабавување на мерките и се отворија образовните институции, сепак 127 институции беа затворени од тогаш поради коронавирусот. Но генерално со малку заразени. Големиот страф на почетокот беше дека можеби нема да има доволно место во болниците, доволно кадар за да се грижи за нив и се стравуваше дека нема да има доволно респираторни машини. Очекувавме дека ќе им бидат потребни на повеќе од 3000. Сега имаме 22 лица кои се приклучени на респираторни машини и околу 3000 респиратори како резерва. Така што добро се снаоѓаме. Што се однесува до мерките за олабавување, пред неколку дена премиерот на телевизија изјави дека можеби треба да престанеме затоа што дел од луѓето не ги сватија сериозно сите потребни мерки. Не се почитуваше дистанцата, луѓето се собираа во толпи, одеа кај роднините и одеа на други места. Се појавија грижи, затоа мора да бидеме повнимателни во следните фази. Можам да кажам дека 98% од образовниот систем работи. Добро. Возовите се уште не се обраќаат и ако го земеме за пример аеродромот, лани во мај имавме 1.900.000 луѓе кои доаѓаа или транзитираа низ аеродромот. Овој мај имаме 27.000, што ви дава слика за тоа колку пресушено изгледа. Но предпоставувам дека наскоро ќе го отвориме. Навистина се надеваме и дека ќе го отвориме директниот лет со Македонија, директниот лет за кој работевме многу да го добиеме. Се надеваме дека тоа ќе се случи брзо, бидејќи поради короната беше одложено. Но сигурен сум дека ќе имаме прослава кога ќе се случи. Во Израел науката напредува многу брзо. Константно слушаме за нови иновации, нови технологии и вакцини кои се развиваат. Connected to coronavirus or handling coronavirus, there are few systems. Сега има неколку нови изуми за справување со коронавирусот, иако не се лажам, веќе дел од нив им ги покажавте на неколкуте балкански амбасадори во Израел. За какви иновации се работи? Пред две недели беше возможно да се видиме со амбасадорите. Ги поканив амбасадорите од регионот на Западен Балкан и сите заедно отидовме во канцелариите на Елтел да ги видиме иновациите во здравството. Ги однесов амбасадорите да видат неколку нови технологии, вклучувајќи го проектот наречен Тамаро, кој е одличен пример преку кој може да се види како израелските авиациски сили, израелската армија и одбранбениот систем ги издружуваат силите за да изнајдат решенија. Предпоставувам сте слушнале за Елбит, кој има центар за пилоти, недалеко од Скопје, и тие развиваат специјални респиратори кои беа побарани од нашиот министер. They are developing respirators, special line of respirators, as they were requested by the Prime Minister. This system called Tamar could be very relevant. Системот наречен Тамаро може да биде многу релевантен во решавањето многу проблеми за институциите кои сакаат да знаат дали лицата кои пристигнале се добро. Системот се поставува на влезовите од далечина, без контакт ги проверува неговите или нејзините индикатори. Веднаш на екранот може да се видат телесната температура, пулсот и многу други работи.
with his pulse and many other things. And this is of course without touching. И сето тоа од далечина, без допир, што мислам дека е прилично импресивно. Веќе е инсталиран во една болница и се надеваме дека скоро ќе биде инсталиран на многу други места. Ова е еден од изумите кои не прават многу горди, но и се многу релевантни во нудење помош на другите. Замислете од колкава помош ќе биде за парламентот, болниците и за сите места каде што поминуваат многу луѓе. At the entrance to a hospital, or even to important places where many people pass. So this is one system. Ова е еден систем кој би можел во секоја држава да помогне, вклучувајќи и Македонија. Втора иновација која мислам дека е многу специјална е LifeAid технологијата наменета за медицинска помош од далечина. Идејата е докторот да седи на едно место, а оној на кој му е потребна помош да биде било каде, на друг доктор или во парламент. Изгледа како кацига и со 3D технологија, VR технологија, испрека инструкции на далечина. And with the 3D technology, VR technology, he's getting instructions from afar. Five such devices are going to be in Macedonia. Вакви уреди наскоро ќе дојдат во Македонија. Се надевам дека ќе ги донесам јас. Веднаш штом полетаат авионите, јас ќе допатувам со овој уред. Третата иновација која не им ја покажав на амбасадорите, а е вредна да се истакне, е наречена Тојто. Идејата на уредот Тојто е да го имате уредот дома во случај кога детето ви е болно и не знаете што му е, но не се чувствувате безбедно физички да посетите доктор. Уредот може да ги провери неговите симптоми и без да одите на доктор, можете да зборувате со доктор баш како што зборуваме ние сега. Докторот ќе ги добие сите потребни информации. Секако овде се работи за развивање технологија која ќе биде од корист и кога ќе нема корона, но особено интересна и за справување со коронавирусот. Еден од новите изуми е наменет да спасува животи на плажа. Is a development coming from Israel, which has to do with saving lives on the beach. You know, the lifeguards sometimes have to look around. Спасувачите ќе имаат прегледност кога има многу луѓе во водата и многу луѓе надвор од водата. Веќе успеавме да го инсталираме системот во Охрид и најверојатно првите проби со оваа иновација ќе бидат во Охрид. И повторно, ова нема да помогне само во услови на корона, туку ќе биде корисно и во услови без пандемија. Имаме уште работи кои може да помогнат. Уште една работа која овде се развиваше. Пред две недели судев на надпрева. Како да се справиме со короната? Изумот кој победи е наречен Hoover. Тоа е вид на материјал кој се става внатре во обвивката на авионите било каде и абсорбира бактерии. Hoover is some kind of material that is put into covers which are put inside the airplane in different places with materials that absorb. Друг изум од Израел кој е расширен низ светот, но сега е особено важен, е Оркам. Оркам е водечка израелска компанија која всушност ја посети вашиот председател при неговата посета во јануари заедно со првата дама, точно пред да почне короната. Оркам is a leading Israeli company actually your president when he visited in January just a moment before the corona started. With the first lady, I took them to try Orcam. They met with an inventor. Ги однесов да го пробаат апаратот, се сретнаа со изумителот Джошуа и се запознаа со функционалноста. Всушност е неверојатно. Го ставате уредот покрај некој предмет и покажува се што е пред него. Дава многу информации за тоа што има во околината. Всушност, уредот е многу важен за луѓе со проблеми со видот.
Но не само луѓе со оштетен вид, туку и луѓе со послаба меморија можат да го користат. Уредот памти имиња и места, така што можам да избегнам многу проблеми ако не можам да се сетам на имињата на девојките. Не им кажувајте дека го споменав тоа. The last thing in innovation I wanted to share with you today is called my interview. Now you know that many companies. Последниот изум кој сакам да го споменам е my interview. Многу компании мораат да отпуштаат луѓе и сега бараат кадар кој може да ги задоволи новите потреби. Но голем е бројот на компаниите кои регрутираат луѓе. Think about having to bring hundreds of people each time. Кога се регрутираат луѓе, потребно е одредено време за секоја работа. Така што My Interview е супер. На сите им дава време 2 или 3 минути да зборуваат. Сите ве гледаат, бордот на директори ве гледа и ги гледа вашите материјали. Така може да кажат што недостасува, што им е потребно, може да поставуваат прашања. This is a very nice platform which really gives solutions in times of corona, but not in times of corona. And of course, you want to ask, and what about? Ова е одлично решение и за време за коронавирус, но и за времења без корона. И секако се прашувате што е со вакцината. Многу експерти работат на ова прашање во Израел, се уште не го нашле решението кое го бараат, но јас сум голем оптимист дека најдобрите научници во Израел кои работат на вакцината и на лековите со здружени сили ќе најдат решение. Господин амбасадор, вашата земја е исто така позната и како рај за стартап програмите. Кој е вашиот совет за нашата земја што можеме да научиме од нашите израелски пријатели? Well, it is of course hard to give advice on television. Тешко е да се даде ваков совет на медиум бидејќи нема доволно време, но јас работам многу напорно на ова прашање заедно со Јован од Фондот за иновации и многу други партнери. Да донесеме што повеќе иноватори во Израел, ако ве тоа не е возможно, правиме вебинари. And we are trying to get people to work one with the other, the experts of Israel. And we are planning many things for the future, but no doubt the most important thing. Се обидуваме да направиме луѓето да соработуваат меѓу себе и со експертите од Израел. Но гледаме и на други работи во иднина. Без сомнение, најважната работа е да размислувате надвор од кутијата. Во Израел нема многу природни ресурси, така што голем дел од она што е постигнато и она што го постигнуваме денеска се должи на тоа што баравме други начини како да стигнеме до нив. And this is, I think, part of our spirit. Мислам дека ова е дел од нашиот дух. И мислам дека на многу луѓе и експерти кои сум ги сретнал во Македонија и оние кои сакам да ги сретнам, ќе им порачам дека им треба дополнителна мотивација и многу повеќе финансирање. Мислам дека вашата влада треба да обезбеди повеќе пари за стартапите бидејќи ова е нирата. Овде сега вложуваме повеќе од 150 милиони долари и тоа само за прашања поврзани со корона, така што ако имате идеја дојдете, ќе направиме стартап заедно. And Mr. Ambassador, I have to. Амбасадоре, какво е вашето мислење за нашата политичка состојба? Се наоѓаме во состојба на криза без парламент и во предизборен период. We don't have a parliament. So we are in some pre-electional period. So what is your opinion on our political situation? Until a few years ago, I was sure that our political life. До пред неколку години бев уверен дека нашиот политички живот е тежок, а потоа станав амбасадор на Северна Македонија и видов дека и вашиот систем не е едноставен. Бев таму сите овие години, преку лесните денови до не толку лесните денови како справувањето со Грција и справувањето со Бугарија и многу други работи кои не беа лесни. Но Израел е тука. Без оглед на тоа дали земјата има централно лево или централно десно раководство, ние ќе ја поддржиме Македонија. Сакаме да ја видиме земјата просперитетна. За Израел, Република Северна Македонија е важен дел од Балканот и гледам многу работи кои можеме да ги направиме заедно.
Многу ми е мило што наскоро ќе можам да се вратам и да ги посетам моите добри пријатели и да продолжиме со нашето многу сериозно партнерство. And at the end of this conversation, Mr. Ambassador, за крајот на лично прашање, кое е вашето омилено македонско јадење? Well, no doubt that for me and for my family, ajvar is no doubt. Па, без сумневање, омилено јадење ми е ајварот. Но да бидам искрен, пробав прекрасни специјалитети од риба кога го посетив Охрид, каде и ги поднесов акредитациите пред многу години. Така што едва и чекам да се вратам, не само поради јадењето, туку и да се видам со сите, не само на Zoom. Се надевам дека многу скоро ќе се вратам во Северна Македонија. И ние ве очекуваме во Македонија. Ви благодарам за ова интервју. Thank you. It was my pleasure.